كفاح. فتية الإسلام هبوا واسمعوا الداعي ولبوا وانفضوا عنكم سباتا قدها الإسلام خطب. فتية الإسلام هبوا واسمعوا الداعي ولبوا وانفضوا عن إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له، ونشهد أن سيدنا وحبنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ما حضل وجاهد في الله حق جهاده وعبد الله حتى تليقن رب العالمين، صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، الذين جمعوا لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسن وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. أما بعد، благодарност и слава му изразуваме на Аллах Джелешану, Господарот на сите светови, владарот на судниот ден. Од него помош бараме да не заштити од злото на нашите души. Сведочиме дека нема друг Бог кој заслужува да му се кланяме, да го обожаваме, освен еден Аллах Азза ва Джел, и сведочиме дека Мухамед саллаху алейхи ва саллем е негов роб и пејгамбер, кого Аллах Азза ва Джелле го испрати да биде милост до цело човештво. Пред неколку години во Финска се направи надпреварување во издржување, кој колку може да издржи во топла сауна. Кој колку може да издржи во топла сауна до колку степени горештина и врелина. Па така најпојче што издржаа беше еден финец и еден рус. Меѓутоа, кога достигна температура во таа сауна 110 степени целзусови, тогаш видоа комисијата и оние кои беа присутни забележија дека нешто чудно се случува внатре во таа топла сауна. Па после 110 степени ја отворија таа сауна и видоа дека двајцата, и финесот и русинот, видоа дека тие двајца веќе беа пред сама смрт. Нивната кожа почна да се лупи, од нивното тело почна да излегува крв. Па така русот за кратко време и умре, додека финесот остана жив само со силни терапии и така натаму. Сега, ако до 110 целзиусови степени телото може да поднеси и потоа почви да се распаѓа, почви кожата да се лупи, почви да излегува крв, тогаш да се подсетиме за еден друг оган, за една друга горештина, која Аллах да не сочува од неа, која ни предстојува, која ни доаѓа, а тоа е джехеннемската горештина, за која Аллах Азза ва Джел во Куран Азимушан, Аллах Джелле Шануху многу пати не предупредува и не опоменува и ни вели фаттакунна, плашете се од джехеннемскиот оган, бидејќи тој джехеннемски оган е поврен, е пожежок за 69 степени
повеќе од овој дунјалучки оган. И затоа Аллах Азза ва Джалла во Куран Азимушан вели за мунафиците кои не сака да земат учество во битката на Тебук во Газветул Усре, кул, речи им, му рече на пегамбера саллаху алейхи ва саллем, кул, нару джаханнаме ешадду харра лау кяну јафкахун, и речи им дека джаханнемскиот оган е поврел, е пожежок, ако само тие имаат разбирање и има знаење. Затоа Аллах Азза ва Джалла пушта докази, пушта примери на оваа земја за подсетување за она што следи на ахирет. Па затоа, ако само за два степени во оваа држава, само за два степени се зголеми температура, тогаш ќе се прогласи жолта линија на опасност, а тоа би дошло 38 или 40 степени. А тогаш замисли, ако джехеннемски оган, кој 69 пати потопол и поврел, за кој во хадис пегамбер саллаху алейхи ва саллем вели укиде ан-нару хат алф сана хатта хмаррат, джехеннемскиот оган прво 1000 години горел се додека не поцрвенел, фумме укиде алф сана, потоа горел 1000 години хатта бијадда, се додека побелел, фумме укиде алф сана хатта сроддет, потоа джехеннемскиот оган горел 1000 години хатта сроддет, се додека поцрнел, фехие сауда кен лейлин муслим, вели пегамбер са селлем, и тој джехеннемски оган е потемен, поцрн, потемен и од најтемна, од најтемна ноќ. Сега, ако бидеме свесни за овој джехеннемски оган кој доаѓа, тогаш човекот треба да се посети дека ова што е на дунјалук е само малку, е само подсетување за она што доаѓа потоа. Па затоа Аллах Азза ва Джалла во Куран Азим, во Куран Азим ушан вели лахум мин джехеннема михад ва мин фаукихим гаваш, оние кои ќе влезат во джехеннем, нивна постела, нивна спална ќе биде оган, ва мин фаукихим гаваш, и нивен јорган ќе биде оган. Тогаш замисли, ако постелата е оган, и ако покривката, јорганот е оган, тогаш замисли оно што се наоѓа во средината, каква ќе биде неговата состојба и каков ќе биде неговиот ал. Затоа Аллах Азза ва Джалла во Куран Азимушан вели инна ладине кефару би ајатина, оние кои ги негираат нашите докази, оние кои ги негираат нашите знаменија, оние кои ги отфрлуваат Аллаховите прописи, оној кој се изигрува со Аллаховиот дин, оној кој негира дека постои Аллах, дека постои судни ден, дека постои джехеннем и дженнет, сеофе, вели Аллах, наскоро, види, наскоро, не вели Аллах после 1000 години, туку сака да рече дека тоа ќе биде како утре, дека човек ќе умре како утре, човек може да живе и 60, 70 и повеќе години, али ќе умре како да живе вчера. Наскоро, вели Аллах, сеофе, нуслихим нара джехеннем, наскоро ќе ги фрлиме во джехеннемски оган, кулема надриќат джулудуом, бадална джулуден гајраха лезуку јада, и кога ќе ги фрлиме во джехеннем, нивната кожа ќе изгори, кога ќе изгори нивната кожа, пак ќе ги вратиме во првобитна состојба. Нон-стоп, Аллах Азза ва Джалла ќе им дава на джехеннемлиите повторна нова кожа, за да горат и за да осетат казната по-болно и по-жестока. Бидејќи научно е потврдено дека центрите за бол, центрите за осет и за чувство, тие се сконцентрирани и всадени во подкожата. Затоа, оној кој негира, оној кој не прифаќа, оној кој се исмејува,
Него го чека джехеннемски оган, кој постојано ќе го гори и Аллах Джелешану ќе му дава кожа да ја вкуси Аллаховата казна. Пото, ако видиме, Аллах Азза ва Джелле што припремил за джехеннем, што припремил како храна, инне шеджерата закум та амул асим, јагли фил бутун, вели Аллах, и ние припремивме за оние грешници кои нема да се покајат, за наверниците, за мушлисите, за злочинците, за зулумчарите, ние подготивме стебло, джехеннемско стебло, кое се вика зекум, кое ќе биде казна и храна за грешниците. Јагли фил бутун, кое ќе врие во стомазите на тие кои ќе бидат фрлени во джехеннем. Што е зекум? Што е джехеннемско дрво? Вели пегаме со Аллаху алейхи ва селем, во хадис кој го пренешува имам Муслим, вели пегаме рани салату ва селем, лев анне катратум, ако една капка, ако една капка од тоа джехеннемско дрво, катарет аля ехли ар, биде фрлена една капка на земјава, ле афседе ли ехли ар, ма ишате хом, че им го расипе, че им го расипе животот, че им го расипе храната на жителите на земја. Една капка од тоа джехеннемско дрво, а камо ли за оној кој ќе биде храна. Зати Аллах за веќелле во Куран, во Суре Гашије, вели ла јусмину ва ла јубни мин джу, и нивна храна ќе биде трњи и смрдоти кој човек ќе јаде, не удубилла, а нема да му ја столча неговата глад, ниту ќе му го наполнат неговиот стомак. Тоа е храна во джехеннем. А што е пијала во джехеннем? Фасуку ман хамима, факатта ем аехом, вели Аллах за веќелле, и пиите врена вода од која ќе ви се распршат вашите црева. Ова тема за джехеннем, драги браќа, се зборува само стрикно со курански ајети, со хадиси на пегамер алейхи салам, пошто многу луѓе велат кој се вратило тамо да ни каже. Меѓутоа, она што е спомнато во Куран и Сунет на пегамер алейхи салам, тоа мора да се прифати. Вели пегамер салаллаху алейхи ва салем во хадис кој го пренесува Ибну Маџе, вика јулка ал бука ала ахли нар, ќе им биде фрлен плач, плачење на джехеннемлиите, и тие ќе плачат толку многу што ќе им престанат солзите веќе од плачење. Потоа ќе почнат да испуштаат, да плачат, да ронат солзи од крв. И тие ќе им престанат. И потоа ќе им се нацртаат бранти на нивните лица. Ако се зема брод да се фрли, да се стави на тие, на тоа вода што е истечена од солзите, од очите на луѓето, бродот ќе плови. Значи толку многу солзи. Затоа, оттеку навели Аллах, плашете се од джехеннем, плашете се од оган, чие гориво ќе бидат луѓето и камењата. Тука има мелеки кои се строги, кои немаат попуст, кои немаат за некого репутација да пуштат или да смилуват. Тие се строги и тие ќе извршат Аллаховата наредба, кога ќе се нареди да биде некој фрлен во джехеннем. И замисли, најмала казна која во джехеннем, најмала казна која во джехеннем. Хадис го пренесува имам Муслим и вели пегаме са селем, инна ахване ахли нари агабен јаумал кијаме. Најмала, наједноставна, најпроста, најлесна казна во джехеннем ќе биде, Аллах Азза ва Джелле ќе им нареди на мелеки да му облечат на джехеннем лијата папучи, да му облечат папучи усвитени со оган. Тие толку ќе бидат врени и топли и жешки, хатта јагли минху димагуху, од таа горештина и од тоа топлота, вели пегамер салаллаху алейхи ва селем, јагли минху димагуху, ќе му врие мозокот во глава, како што врие котелот, тенџерето над огнот. Па затоа, да се плашиме од джехеннем, а пегаме са Аллаху алейхи ва селем вели иттаку нар ва лау бишакки тамар, плашете се од джехеннемски оган, па макар и со пола урма да поделиш, веќе со пола урма и со пола збор, со добро дело, иншаллаху таала, може човек да се сочува од джехеннемски оган. А ова што сме ние на дуњалук, ова е само мал знак
ili da rečam su posti zborovi, ova je samo mala demo verzija, ništa drugo. A ona što slijedi na ahiret, to je realnost, to je istina i to je potvrdeno. Deka na istina, džehennemski od ogan je žežo i deka to i postoji i deka sve onoj koji će ga odbiva, otvrda, negira Allahovite znakovi i dokazi, nego će go vkusi. Go molim Allah za ođelje, kako što rekao pegamer sa Allahu alaihi wasallam, kako što rekao pegamer sa Allahu alaihi wasallam, koji tri pati će reći Allahumme inni, koji tri pati će reći o Allah sočuvaj me od džehennemski ogan, o Allah sočuvaj me od džehennemski ogan, o Allah sočuvaj me od džehennemski ogan, ognu džehennem od veli, o Allah sočuvaj go od mene, o Allah sočuvaj go od mene, o Allah sočuvaj go od mene. Ako muđahid, jedan od poranešnjite generacije veli, vallahi se kovna vo Allah, ovoj dunjalučki ogan, ovoj dunjalučki ogan sa kojim mi je palime, gorime, ovoj dunjalučki ogan bara zaštita kaj Allah od džehennemski ogan. Ovoj dunjalučki ogan bara zaštita kaj Allah od džehennemski ogan. Toga što molimo Allah azza wa džel sa njegovite savršeni svojstva i ubave imenja da ne sočuva od džehennemski od ogan, da ga sočuva naši familiji, naši braća, sestri, muslimani, mu'mini, mu'minki od iskušenijata na dunjalu, od kaznata od džehennem, da Allah dželešanuhu ne povrati od dini islam, da Allah dželešanuhu je zabar za svoja ta pobjeda, da ga kurtuli muslimanite širom svet, da Allah dželešanuhu ga prosti naši greoji, ga pokrije naši sramoti, im se smiluva naši umreni, ga upati naši živi, neka Allah dželešanuhu dozvoli da umreme sa šehadet v usta, la ilaha illallah wa inna muhammedan, abdu wa rasulu, i bideme poživajani na sudnji den, društvo su pegame sa Allahu alaihi wa sallam i naša posljedna dova je alhamdulillahi rabbil alamin, slavata i blagodarnost tomu pripađa na Allah azza wa jel, gospodaru